уште од малечка знаев што сакам да правам во животот. А кога знаеш што сакаш, целта одеднаш и не е толку далеко. Останува само да се внесеш себе си, да работиш напор. Да учиш, но и да најдеш начин како работата да ти биде забавна. Некогаш се тоа игри со бројки. А некогаш се истражување и загадки. Но едно е сигурно, никогаш не треба да се откажеш. Дури кога изгледа дека нема друг начин, освен рестарт. Трудот, учењето и напорната работа секогаш биле добро наградувани. ФОН станува дигитален универзитет. Затоа, од оваа година, сите нови и постоечки студенти добиваат бесплатен HP лаптоп, база од домашна и странска литература, целосно вклучени во школарината, без дополнителни трошоци. Приклучи се на најквалитетниот и најмодерен образовен бренд во Македонија. Учи повеќе, биди повеќе, запиши се на ФОН.